Добро вечер во емисијата 360 степени налсат. Еве ги темите за ова издание. Истражувавме. Министерства, општини, јавни предпријатија се најдоа на нашата листа составена по случаен избор. Целта беше да провериме дали телефонските броеви оставени за контакт со граѓаните навистина функционираат. Не, јава. Никој не се јавил. 10 минути. Дали сакате да направиме еден мал експеримент да видиме дали Сузана Симоновска ќе ја добиеме? Види, сега да не можете тоа да го направите, да не трошиме сега. Можеме да го направиме, ама Груевски 2,5 месеца слободно шета по Будимпешта, а македонската јавност се уште без одговори. Како избега и кој ќе понесе одговорност за тоа? Еден од главните аргументи, наративи на сегашната власт која беше во опозиција, беше отсуството на одговорност и барање на истата од тогашните функционери на ВМРО, ДПМН и коалицијата. И мислиме дека треба да почне да се практикува она што се проповеда. Група членки предводени од САД ќе се обидат да го забрзаат процесот на ратификација за Северна Македонија да стане членка уште оваа година. Според најоптимистичките сценарија, можеби веќе во септември или октомври. Дали знаете што е СМОМБИ? Не, подслушам. Не. Не. Што? СМОМБИ. Не. Nuk e dinim asne, derisa nuk filluam të hulumtojmë temën dhe nuk erdhëm deri tek këto të dhëna brengosëse. Пелени за адолесценти, што е фрапантно. Родителот, значи, детето да не е изгубило време од таа игра, бидејќи тоа било прво, ќе остава пелена да врши основните спотреби, кои ние ги социализираме уште од најрана возраст. Се осеќам како комарец на нудистичка плажа, не знам од кај да почнам со апели. Саботажа. Верувам дека ова е доволна провокација да останете на алсат. Се враќаме за кратко. Вие сте со 360 степени. Трансформирањето на јавната служба во вистински сервис на граѓаните, од кој е впрочем и платена, е многу бавен процес кај нас. Постојано слушаме за реформа на јавната администрација, но освен константното повторување на циклусите на партиски вработување во зависност од тоа кој е на власт, квалитетот на услугите варира од институција до институција и од директор до директор. Тоа го потврди и нашето мини истражување кое се фокусираше на отвореноста на јавните институции и функционалноста на телефонските броеви оставени за контакт со граѓаните. Зоран Јовановски. 15 на институции, министерства, општини, јавни предпријатија се најдоа на нашата листа составена по случаен избор. Целта беше да провериме дали телефонските броеви оставени за контакт со граѓаните навистина функционираат. Вртевме во работен ден и во работно време. Дел од повиците се претворија во долго чекање и слушање музика, за на крај никој да не ни одговори. Рекордер од нашата листа е Министерството за транспорт и врски. Почитувани, го добивте Министерството за транспорт и врски. За разговорот со операторот, бирајте 0. Три и пол минути, се уште нема никој. Слушањето музика продолжи цели 10 минути, без одговор од другата страна. Не, јава. Никој не се јавил. 10 минути. Во Министерството за транспорт ги прашавме дали воопшто функционира овој говорен автомат. Па сигурно дека функционира ако пробате, значи ќе слушнете нели глас на централата, ќе ви упати таму кај што треба да бидете упатени, ако побарате тој број, сигурно и ќе го добиете. За тоа дали ќе се јави некој или не во таа канцеларија, нормално не можеме да предвидиме и да преюдицираме. Ако има некој, сигурно ќе се јави. Велат дека има и друг начин за граѓаните да завршат работа. На истата веб страница на која што сте го нашле бројот за првичен контакт, ако значи имате потреба, можете да отворите значи по сектори сите вработени во ова министерство. Значи се набележани по сектори со име и презиме
со мејл и со телефонски број. Дали сакате да направиме еден мал експеримент да видиме дали Сузана Симоновска ќе ја добиеме? Види, Или сега релативна. да не можете тоа да го направите, да не трошиме сега. Можеме да го направиме, ама Добре. да не биде Може сега. би не е во канцеларија. Не знам, значи ја немам информација. Го тестиравме и телефонскиот број на јавното предпријатие Градски паркинг Скопје. За затворени паркиралишта бирайте 201, за злошко 202. Попуста беше нашата упорност. 3,5 минути чекање беше предолго и за говорниот автомат. We are sorry. Time of waiting is too long. Please call again later. Океј. Од Градски паркинг во писменото објаснување велат дека ова е прва регистрирана забелешка од ваков тип во нивната пракса. За нашиот повик велат дека е направен на 28 декември, последниот работен ден од седмицата и предпоследен работен за 2018 година, кога службите од Оделението за грижа за корисници биле ангажирани за разгледување на барања за лица со посебни потреби. Секоја година, на крај на декември, се врши одобрување на нови вакви дозволи, околу 600. Сите човечки ресурси се ангажирани во краток рок, последната седмица на декември, за лицата со посебни потреби да не се соочат со проблеми при паркирање на почетокот на новата година. Во јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје, првиот обид не беше успешен. Во Водовод не им работи телефонот. Потоа звонеше, но без да се вклучи говорен автомат. На крај, никој не се јави, иако на веб страницата е наведено работното време на кол-центарот. Никој не се јавува, инаку интересно е што им стои 24 часа дневно дека е на располагање телефонскиот број, сега го забележав тоа. Добар ден, повелете. А на повикот требало да ни одговори некој од оваа канцеларија, дежурно-информативниот центар на јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје. Нема проблем, поздрав. Добивме и објаснување зошто дента кога ние сме барале, никој не ни одговорил. Направивме детална анализа на случајот, испитан е период и пред и после тоа, значи немало никаков прекин во комуникацијата со дежурно-информативниот центар. Се работи за изолиран случај, каде што констатиравме дека прекинот е од страна на операторот, провајдерот до централата на ЕП Водовод и канализација. Надминат е тој проблем и се надам дека во иднина нема да има таква ситуација. Нашиот повик воопшто не стигнал до вашето предпријатие. Така да, воопшто не е влезен во централата за да може да биде проследено до соодветните служби. Сепак при нашето истражување имаше и позитивни примери. На телефонските повици веднаш одговорија во Дирекцијата за заштита и спасување. Дирекцијата за заштита и спасување? Добар ден. Во Центарот за управување со кризи. Ало? Центар за управување со кризијата? Да, повелите. Ало? Министерство за труд и социјална политика? Повелете. Во град Скопје, а ни одговорија и во катастарот на недвижности. Почитувани, добивте инфоцентарот на Управата за јавни приходи. Во Управата за јавни приходи слушавме музика речиси 3 минути, додека некој да се јави, што може би е разбирливо со оглед на тоа што нивната достапност ја тестиравме кон крајот на декември, период во кој многумина имаа прашања за годишната даночна пријава. Добар ден, управа берете? Добар ден. Извинете, едно прашање. Во невладината Центар за управување со промени се занимаваат токму со функционирањето на јавниот сектор и неговата отвореност. За нив недостапноста на телефон на некои институции е недозволива. Значи, никаков е тој показател ако никој не ви одговори, бидејќи би требало се една институција тука за граѓаните да направи се, да направи
максимални напори секој административен службеник да може да одговори на барањето на граѓаните. Ако тие не одговараат, тоа значи дека или имаат нешто што да скријат, или можеби не знаат да одговорат на барањата, или не го разбираат вашето прашање и така натаму. Или централата не им функционира технички, како што имавме примери. Значи, апсолутно може и да не функционира, што исто така во денешно време не би смело да биде дозволено, заради тоа што комуникацијата со граѓаните мора да биде секогаш отворена. Во Центарот направиле истражување за нивото на транспарентност на општините. Резултатите покажале дека само 41% од општините на своите веб страници објавиле список со контакти од вработените службеници. Според нивниот барометар за веб транспарентност, Скопската општина Чаир е меѓу најзатворените. Кога решивме да провериме дали некој ќе ни се јави, забележавме дека од општината го сгрешиле и бројот оставен на интернет страницата. Вака како што е напишано, значи дека треба да бараме 02 603 001. Но затоа што во Скопје броевите со години се седмоцифрени, телефонскиот број не постои. Добивме очекуван одговор. Општина Чаир имаат оставено на сајтот број што не постои. Појдовме и до општина Чаир. Тие признаваат дека направиле пропуст. Фактички требало да биде ставено 022. Обично, добро, кај 389 не се ставаат нули. Требаше да се стави 389, 2, па потоа уште една двојка. Така. Домаслан попуноват на atë drejtim, ne do të vendosim edhe prefiksin e qytetit të Shkupit që të menjanojmë të gjitha keqkuptimet të cilat janë krijuar në këtë aspekt. Edhe pse numri që është vendosur për momentin pa prefiksin e qytetit të Shkupit, në qoftë se lajmërohesh nga telefoni fikse, është numër i saktë dhe nga në atë numër lajmërohen të punësuarit e angazhuar të komunës së Çajirit që bëjnë lidhjen pastaj me sektorët adekuat. Постојат позитивни светски практики кога се работи за контакт со јавната администрација, кои за да се применат кај нас, според упатените, барат поголема подготвеност и професионалност. Максимум еднаш треба да се префрли граѓанинот од еден на друг број, дека дури да не можете да го лоцирате човекот кој е одговорен да им одговори на барањата на граѓаните, треба сепак да му го земете неговото име, контактите, па утре дента да му одговорите или во најкосможен рок. Секако не е дозволено ова да ве префрлаат на телефонска секретарка или да ве остават да слушате музика цело време, или уште пострашно да ви речат дека не можат во моментот да ви помогнат бидејќи одговорниот службеник е на боледување веќе 2 недели или било како. Според друго истражување на Центарот за управување со промени, дури 70% од граѓаните за каква било потреба одат директно на шалтерите на институциите, а само 10% за се што ги интересира би свртеле на телефон. Можеби и поради лошото искуство. Дали со ратификуван договорот Преспа и сменет уставно име, Северна Македонија може да има пречки во интеграцијските процеси? Со овие прашања се занимава оваа студија, насловена Северна Македонија што е следно, изготвена од група професори од Грција, Бугарија, Германија. Дали знаете што е СМОМБИ? Не, прв случај. Не. Не. Што? СМОМБИ. Не. Dhe përdërisa të parët kalojnë tashmë në për programe për rehabilitim. Për të tjerët, në raste të pashpresë, shënojnë shqidje të veçanta për këmbësor, që të mos bien në ndonjë vrim, të mos përplasen në ndonjë shtyllë elektrike, ose të mos e gjejnë veten në rrota. Беше 13 ноември минатата година кога Никола Груевски на Фејсбук се чекираше од Будимпешта. Од тогаш поминаа 2,5 месеца, а јавноста во Македонија дозна како се движел низ Албанија, Црнагора и Србија, но не и како ја напуштил земјава, имал ли помош, од кого? И соодветно на тоа, кој е одговорен за неговото бегство и дали ќе биде или ќе бидат санкционирани. Македонското е општество на кратко паметење, во кое едно се зборува вчера, нешто сосема друго денес, но случајот со Груевски е со такво значење и интензитет, што времето и краткото паметење тешко ќе го остават во заборав. Александар Димитриевски. Поминаат точно 2 месеци од моментот кога овој портрет на Никола Груевски со надпис «Вип мигрант на Орбан» го украси унгарскиот парламент. Транспарентот беше истакнат од како 8 дена предходно, македонскиот текст премиер избега во Будимпешта.
Во следните недели, Груевски прво беше фотографиран како се шета, а потоа е снимен како седи во ресторан со други две лица. Hello, Mr. Gruevski. I'm Brian Bardi from Hungary Newspaper 24. How did you get out of Macedonia? Did the Hungarians help you? Околу Нова година е објавена фотографија како работи на телефонот во хотелско лоби, а денеска како се шета во трговски центар. Овие записи потврдуваат каде е Груевски, познато и како од Албанија стигна до главниот град на Унгарија, но останува неодговорено како избега од дома и чија е вината што е недостапен за правдата. Никола Груевски стигна во Будимпешта, Унгарија на 12 ноември 2018 година, доаѓајќи од Србија преку граничниот премин Хоргош. На српска територија дошол од Црнагора нешто пред полнок на 11 ноември, преку граничниот премин Добраково. Во Црнагора пак влегол од Албанија преку граничниот премин Хани и Хоти, откако претходно изразил намера да поднесе барање за азил во унгарската амбасада во Тирана. Оваа реконструкција на дел од бегството на Никола Груевски е веќе позната за јавноста. Направена е според официјалните информации на институциите во Тирана, Подгорица, Белград и Будимпешта. Вреди да се потсети на неа бидејќи по повеќе од 2 месеца нема одговор од македонските институции, како Груевски воопшто излезе незабележано од својот дом и на кој начин ја напушти Македонија. Институцијата кон која сите го вперуваат прстот за одговори е основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, која ја води предистражната постапка за бегството на Груевски. Затоа, тие беа и првата адреса до која што се обративме со прашање. Дали утврдено како Груевски незабележан го напушта домот, како ја напуштил Македонија, дали има основи за сомнение против лица вработени во МВР или други служби и дали се побарани некакви мерки против некого. Но овие прашања одговорот на обвинителството е дека се што можело јавно да се каже веќе го кажале, а се останато засега е тајна. Со оглед на тоа дека се работи за комплексен и сензитивен случај од исклучителен интерес за јавноста, обвинителството во интерес на предистражната постапка и спречување на шпекулации во моментов не може да сподели детали. Фактички е точно тврдењето на обвинителството дека државниот јавен обвинител и шефицата на обвинителството за гонење на организиран криминал во повеќе наврати јавно зборуваа за предистрагата за случајот. Така беше и денеска, кога обвинителката Вилма Русковска кажа дека веќе е сослушано обезбедувањето на Груевски и дека нема да се сослушува неговото семејство. Во текот на оваа недела ќе бидат сослушани доста сведоци во таа насока, а се надевам дека исто така во текот на оваа недела ќе бидат преземени доказите кои беа барани од Република Албанија. А до сега што е? Но на прашањето не што ќе биде, туку што е утврдено, одговорот е: кога ќе имаме нешто поконкретно да кажеме, тогаш ќе дадеме соопштение. Токму најавата за соопштение или јавен настап на кој ќе бидат сублимирани сите досегашни активности и сознанија е она што недостига. Од кои причини се одложува такво нешто не е познато, но факт е дека неколку пати е најавено. Например, во првата половина на декември. Очекуваме негде по наредните 2 недели да излеземе со соопштение до тогаш што имаме резултати од предистражната постапка. И барем уште еднаш пред Нова година. Не ви коментирала, ќе излеземе со првичните информации. Кога планирате да излезете со првичните информации? Па не знам, ќе се договориме, ќе бидете навремено известени. Но се уште сте далеку од наредба за истрага. Да, се уште сме далеку. Значи, ќе излезете со информации во оваа фаза на предистрага? Да, со информации за тоа што имаме до сега собрано и со кои информации до сега располагаме. Освен снимки од странство, за кои јавното обвинителство декларира употребна вредност, записи од камери има и од дома, од МВР. Но 2 дена по Нова година во интервју за МИА, јавниот обвинител на Република Македонија Љубомир Јовевски кажа дека на нив не се гледа како и од каде Груевски ја напуштил Македонија. Па 360 степени праша и во полицијата дали во меѓувреме утврдено како Груевски ја напуштил Македонија, дали се откриени потенцијални помагачи, но и дали во МВР има постапки против вработени и што работат луѓето кои го обезбедуваа пред бегството. За детали од истрагата за бегството, усно бевме препратени одговори да бараме во обвинителството како надлежен орган. Затоа,
дали има дисциплински постапки против некои вработени во МВР или пак на кои позиции сега се распоредени луѓето кои што го обезбедуваа Никола Груевски, не добивме одговор. Единствените за кои јавно е познато дека претрпеа некакви санкции поради бегството на Никола Груевски се неговите гости, вработени во Царинската управа кои го посетија во Будимпешта. Македонската јавност ги дозна, бидејќи беа фатени на фотографии и видеоснимки заедно со бегалецот. Едниот е распределен во магационер, како што рековте, од архива преместен е во магацин, а другиот исто така преместен заради одредени специфичности на работното место каде што беше претходно, мораше да биде согласно предистражните действија да биде преместен на друго место во склоп на царината. И следува кај нас, како што рековте, внатрешна истрага, доставување на извештаи, отварање на постапки и сето тоа. Јас не би сакал да преюдицирам некакви како ќе биде ауткамот од таа постапка, меѓутоа си течат и ќе се одвиваат во наредниве недела, две, не да не вршиме притисок тука. Но што сгрешиле двајцата посетители на Груевски и во каква постапка се утврдени евентуални грешки? Тоа беа прашањата на 360 степени до Царинската управа, на што го добивме следниот одговор. Во врска со вашите прашања кои се однесуваат на царинските службеници кои патуваа во Будимпешта на средби со поранешниот премиер Никола Груевски, ви информираме дека постапката се уште е во тек. По нејзино завршување, навреме ќе ви известиме за исходот. Освен прашањето на кривична, за цело време по бегството на Груевски е отворено и прашањето за другите видови одговорност. Скопскиот кривичен суд веднаш отфрли вина во своето постапување, бидејќи од СЈО не побараа притвор за Груевски кога беше осуден. СЈО одговори дека барале притвор уште пред да почне да му се суди, што пак било одбиено од кривичниот суд. Немаше ниту политичка одговорност, иако дел од невладиниот сектор инсистира на тоа. Марко Трошановски води една од 5 организации кои минатата недела побараа оставки од министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, директорите на УБК и на Агенцијата за разузнавање, на што добија и одговор од владата. Реакцијата на владата се однесува на утврдувањето на кривичната одговорност во најголем дел, во смисла дека не се меша во работата на јавно обвинителство, што е за поздравување нормално, но повторувам, нашата фокусот на граѓанските организации, нивните 3 реакции изминативе неколку месеци, беше утврдувањето на политичката одговорност. Како општество мораме конечно да почнеме да ја практикуваме всушност. Еден и од главните аргументи, наративи на сегашната власт која беше во опозиција, беше отсутството на одговорност и барање на истата од тогашните функционери на ВМРО, ДПМН и коалицијата. И мислиме дека треба да почне да се практикува она што се проповеда. Во меѓувреме јавноста веројатно ќе продолжи повремено да гледа фотографии и видеа од Груевски, како го поминува времето во Будимпешта или во други метрополи. Но сосема известно е дека со време тоа се помалку ќе биде вест, за разлика од интересот на јавноста за тоа како и со чија помош Груевски избега од Македонија. Додека трае процедурата за ратификација на договорот од Преспа во грчкиот парламент, група универзитетски професори од Грција, Бугарија и од Германија напишаа студија во која меѓу другото се занимаваат со дилемите дали евроатлантските интеграции на Северна Македонија може да бидат доведени во прашање од евентуална грчка влада предводена од сегашната опозиција. Освен наводи од оваа анализа, Владимир Мирчевски вечерва пренесува и интересни вести од Брисел и од Вашингтон во врска со подготовките за подпишување на пристапниот протокол за НАТО, а потоа и со формализирањето на членството на Северна Македонија. Договорот од Преспа веќе е во процедура на донесување во грчкиот парламент, прво во надлежните комисии, а в четврток и на пленарна седница. Речиси известно е дека премиерот Алексис Ципрас го има потребното, а и посакуваното мнозинство за негова ратификација. Потребното е мнозинство од присутните на седницата. Например, ако во салата се 290 од вкупно 300 пратеници, договорот поминува и со 146 гласа за. Но Ципрас посакува договорот да добие апсолутно мнозинство, или најмалку 151 гласа за. Калкулациите велат дека до денеска тој може да смета на 153 гласа во поддршка на Преспа, по последните поделби во Потами и во остатоците од Пасок. Откако договорот од Преспа ќе помине во грчкиот парламент, топката се сели во Брисел. Планирано е протоколот за пристапување на Република Северна Македонија во НАТО да биде потпишан од амбасадорите на 29 земји членки. Во случајот со последната членка Црна Гора, пристапниот протокол го потпишаа министрите за надворешни работи.
За Северна Македонија избрана е опцијата со амбасадорите, зашто таа е побрза, со оглед на фактот дека тие се постојано присутни во седиштето на НАТО. Последните проценки велат дека протоколот би бил потпишан за 10 дена, кон крајот на јануари или почетокот на февруари. За да се овозможи ваква брза лента, било потребно забрзување и на внатрешните процедури на одобрување на пристапниот протокол во некои земји членки. Особено комплицирани политички системи имаат Белгија и Канада, но според последните вести, нивните амбасадори навреме ќе добијат одобрување за да го потпишат протоколот во планираниот рок. Амбасадорката на Соединетите Американски држави во НАТО авторизацијата ја добила кон крајот на минатата недела. По потпишувањето на протоколот, Северна Македонија не е членка, но добива столче на заедничката маса во НАТО. За формализирање на членството потребно е протоколот да биде ратификуван од сите земји членки. Како што е предвидено во договорот од Преспа, прва тоа треба да го стори Грција. Искуството со Црнагора покажува дека беше потребна 1 година потпишаниот протокол да биде ратификуван од сите членки. А кога се преслика на нашиот случај, тоа би значило дека Северна Македонија би станала членка во февруари-март 2020 година. Но во дипломатски кругови се почесто се слуша дека група членки, предводени од Соединетите Американски држави, ќе се обидат да го забрзаат процесот на ратификација за Северна Македонија да стане членка уште оваа година. Според неоптимистичките сценарија, можеби веќе во септември или октомври. Дали со ратификуван договорот Преспа и сменет уставно име, Северна Македонија може да има пречки во интеграцијските процеси? Со овие прашања се занимава оваа студија, насловена Северна Македонија што е следно, изготвена од група професори од Грција, Бугарија, Германија. Сумирано, авторите не очекуваат проблеми во зачленувањето во НАТО, но предупредуваат дека пристапните преговори со Европската Унија се долг процес, во кој влада предводен од сегашната грчка опозиција може да се доведе во искушение да блокира. Особено чувствителни ќе бидат работата на заедничката историско-образовна комисија, решавањето на прашањето за трговските марки, судбината на спомениците од Скопје 2014. Затоа авторите на студијата сугерираат Европската Унија самата, паралелно со Северна Македонија, да изготви патоказ за имплементација на договорот од Преспа и со тоа прашањето од билатерално да се трансферира во мултилатерално во рамките на Унијата. Авторите велат дека така ќе се стесни просторот за киднапирање на пристапниот процес од поединечна земја членка. Најважното што на почетокот ќе му овозможам на министерот Ѓорѓе Сугарески, мојата теза Един Јакуповиќ, дипломиран економист, еден Јакуповиќ, актер и продуцент. Мојата теза Саботажа. Продолжуваме со емисијата. Ако на тинејџери им зборувате за фиксен телефон, згора на тоа и двојник, ако им објаснувате што е тоа dial-up или пејџер, или дека допред некоја година мобилните телефони нема интернет, а не пак Viber, Facebook или Instagram, ризикувате да ги оставите без и онака сиромашниот фонд од 30 на зборови во нивната секојдневна комуникација. Психијатрите предупредуваат дека луѓето се повеќе страдаат од фобии поттикнати од паметната технологија и советуваат мобилните и таблетите да не бидат замена за детските играчки и за мир во куќа, кога паметната технологија ви го зема или ни го зема паметот. Од сторијата на Хекура Накифи. Ајде ни се чвараш смомби. Не, прв слушам. Знаете што е смомби? Не. Знаеш што е смомби? Не. Што? Смомби. Не. Дали знаете што е смомби? Не. Меѓу се шумица нjerëzve që intervistonim ishin duke mbajtur celular në dorë, nuk e dinin se smombi është një shprehje e fjalës smartphone dhe zombi. Terminologjia e varësisë nga pajisjet e mençura zhvillon edhe mjekësia. Një prej tyre është nomofobia, një shkurtesë nga fobia, nga mospasja një celulari. Simptomat e sëmundjes janë ndjenja e panikut apo dëshpërimi kur një person ndahet nga telefoni i mençur, pamundësi të fokusohet, biseda dhe punë, si dhe kontrolli i vazhdueshëm të telefonit për njoftime.
Në përgjithësi bëhet fjalë për varësi nga interneti, sepse pajisjet e mençura shihen si mjet për qasje më të thjeshtë dhe më të shpejtë në rrjetin global. Vendet e Europës Perëndimore dhe Shtetet e Bashkuara po punojnë shumë për parandalim. Mes tjerash i mësojnë prindërit të mos kërkojnë shpëtim në teknologjinë e mençur kur i rritin fëmijët, sepse lek nga ta mund të krijojnë persona të rritur të paaft. Mjekët në Maqedoni janë të njohur me ulumtimet shkencore, siç janë ato të Akademisë Amerikane të Pediatrëve, sipas të cilëve foshnja që prindërit i qetësojnë me telefona celular kanë pasoja, veçanërisht në të folurit. Ata këshillojnë deri në moshën 18 muajsh fëmija të mos shikojnë në ekran. Децата примаат само дразби од екраните, што во моментот се многу поразителни, има поразителни факти како развојот на децата во говорот заостанува. Многу често слушаме англиски јазик, првиот јазик што децата го прозборуваат е англискиот јазик, точно од тие дразби. Тие деца се изложени минимум 2 сати пред екраните и примаат аудиодразба на немајчиниот јазик. Денес едно дете да му дадете еден смартфон, може би ќе знае подобро од мене да го работи. Тие се патерни на однесување. Така и на тој начин го учат јазикот. Комуникацијата, за едно дете да комуницира со останатите е потребна интеракција, односно да има контакт, интеракција со жива особа. Последиците се, верувајте, страхотни, затоа што има деца до втората година не кажуваат ништо, не е развиен никаков говор. Për qasjen e kufizuar deri tek teknologjia në fëmirin e ershme është edhe psikologja Mirjana Jovanovska. Ajo shprehet se aparatet e mençura krijojnë problem edhe në zhvillimin emotiv. Виртуелната реалност може многу лесно на детето да му заличи како нешто што навистина му е потребно и што е тука за него. Во суштина сите деца имаат потреба да бидат сакани, да бидат прифатени, да биде некој тука за нив, да води грижа за нив. Кога нешто од тоа недостасува во нивниот живот, они лесно стануваат зависни од виртуелната реалност, каде што може да си го представат тоа преку некоја поинаква реалност, преку поинакво дружење, во кое може да бидат она што сакаат, да добиеш тоа што сакаат. Така да, ние како родители треба да водиме рачун, значи грижа за тоа, колку децата ќе останат таму, што прават они кога ги користат тие уреди. А детето кое повторува прво одделение заради тоа што толку многу останува на таблет или на компјутер, однова јас ќе прашам каде се родителите тука? Jo më pak të rëndësishme janë edhe rrezikjet për të cilët paralajmëron doktoresha Aspazia Sofianova. Droga digjitale, siç e quhen, konsideron se është e rrezikshme për të gjithë, e veçanërisht për të gjithë personat më të rinj se 16 vjeç. Стимулирањето на одредени делови кои што се врзани со тоа, значи долгото гледање, тоа сето тоа го покренува пошто се е врзано со централниот нервен систем, со мозокот, значи долгото гледање, долгата светлина која што е израчењето, исто така влие пак на мозокот. Од мозокот се делегираат сите, да кажам, останати функции во организмот и при тоа може да дојде до тригерирање на одредени работи кои што потатаму може да дојдат до развивање на предиспонирани пациенти кон шекер, одредени, да не речам, дури малигни болести. Така да мораме да внимаваме, пак ќе речам, сето тоа бидејќи е врзано со окото, со слухот, значи видот и слухот, а тоа е поврзано со мозокот, а мозокот пак ги поврзува останатите органи во организмот, мора да се внимава бидејќи сепак одредени студии велат дека преголемата употреба на тие, да речам, IT технологии може да влијат и негативно во појава на одредени болести кои се делегирани од страна на мозокот и тоа држи како теоретска можност, со тоа што пак ќе кажам, ако тоа се ограничи за одреден временски период и да се знае дека детето треба да го знае, но еден одреден временски период да го употребува, па потоа да шета малку или да се дружи, да не го заборавиме социјалниот момент. Përveç prindërve, në një pjesë të vendeve të Bashkimit Evropian, luftën e zhvillon edhe vetë sistemi. Për shembull, në Francë, me ligj ndalohet përdorimi i telefonave celular, tableteve dhe pajisjeve tjera elektronike lidhur me internetin
në për shkollat fillore. Ndalesen me përzgjedhje personale mund të zbatojnë edhe shkollat e mesme. Ministri i Arsimit në Greqinë Fqinje ka ndaluar përdorimin e pajisjeve të mençura në për shkolla. Ndalesa përfshin edhe publikimin e fotografive dhe videove nga nxënësit në për web faqet e shkollave. Apo merr Ministria e Arsimit parasysh kufizime të tilla? Janë një pjesë e përgjigjes na pyetjen tonë. Што се однесува до влијанието на образовниот процес, не само на мобилните телефони, туку се друго што го попречува процесот на учење и оди на штета на квалитетот, не треба да има место во училиштата. За ова сме сигурни дека сите се заинтересирани, односно родителите, наставниците, директорите на училиштата, службите за образование на општините и слично. Сите ние треба да имаме заедничка цел, а тоа е да обезбедиме услови за квалитетно образование и избегнување на проблеми што му наштетуваат на истиот. Министерството за образование е отворено да ги прими сите иницијативи, идеи и предлози за подобрување на квалитетот на образованието, кои потекнуваат и имаат поддршка од родители, училишта и експерти од областа. Nëse e kuptuat, shkoj më tej. Në Panairën e Shkencës në Beograd, vëmendje më të madhe të rroqi Juan Rodilla nga Barcelona. Ai bën lodra origjinale për fëmijë nga pjesë të aparateve dhe makinave që hedhin të tjerët. La idea empezó por casualidad, nunca fue un proyecto, pero luego me di cuenta que la imaginación es lo más importante que tenemos las personas y que hay que desarrollarla, porque la sociedad no nos ayuda mucho a imaginar, nos da muchas directrices, pero no espacio para la imaginación. Edhe pse stenda ti duket si fabrike vjetër për lodra, aty kishte më shumë fëmijë. Shprehen se asnjë fëmijë me orë të tëra nuk ka shikuar në celularin e vet, duke luajtur me mbetjet e Xhahuanit. Por si është çështja me tinejgjerët dhe të moshuarit. Sociologët nuk e hedhin poshtë nevojën që të eset me shekullin 21, por apelojnë se përdorimi i tepërt i pajisjeve të mençura është rruga më e shkurtë deri tek vetmia. Веќе имаме во Европа и во Соединетите Американски држави лекување на зависници од социјални мрежи. Дури она што се фрапантни податоци. Веќе во Кина и во Јапонија смислиле пелени за адолесценти, што е фрапантно. Родителот, значи детето да не е изгубело време од таа игра, бидејќи тоа било прво, остава пелена да врши основните спотреби, кои ние ги социализираме уште од најрана возраст, што че тоа дека го враќаме во примарното детство, што е фрапантно. Од друга страна, тие се алиенираат, отуѓуваат едни од други. Значи, таа емпатија која што треба да се развива, ја нема. И сите овие негативни последици, со време треба ние да ги превенираме. Треба да се врати таа социализаторска функција на семејството, на што јас често говорам, воспитната. Се помалку време имаат родителите за децата. И затоа најлесно е дај го мобилниот телефон, дај го уредот, дај го лаптопот, компјутерот, детето само нека си игра, само нека се занимава, нека се забавува, што всушност е многу лошо. Shumë vende të zhvilluara si Korea e Jugut tashmë kanë qendra të posaçme në të cilat të rinjt e varur nga telefonat e mençur dhe interneti kalojnë nëpër një terapi, një muajshe që të kthehen në një binar normal. Në Kinë, qendrat e edukimit janë si një kazermë ushtarake. Dhe përderisa të parët kalojnë tashmë në për programe për rehabilitim, për të tjerët në raste të pashpresë, shënojnë shqidje të veçanta për këmbësor, që të mos bien në ndonjë vrim, të mos përplasen në ndonjë shtyllë elektrike, ose të mos e gjejnë veten në rrota. Sipas të dhënave dëshpëruese statistikore, 7 prej 10 fëmijëve përdorin rregullisht aparate smart dhe dërgojnë 90% të porosive të përgjithshme në botë. 45% e tinejgjereve janë viktima të cybershqetësimit, ndërsa 88% pranojnë ofendime në rrjete sociale. Për këtë, prindërve të tyre u treguan vetëm 1 prej 10 fëmijëve. Themeluesit, drejtorët dhe inxhinierët e Microsoft, Apple, Facebook, Google dhe Mozilla nuk u lejojnë qasje fëmijëve të tyre deri te produktet e tyre, prej të cilave përfituan miljarda.
дериса nuk mbushin moshën 16 vjeçe. Motorola nisi një fushat që prodhuesit obligohen me ligj të tregojnë anën e dëmshme nga përdorimi i tepërt i telefonave të mençur, siç është rasti me cigaret dhe alkoolin. Fushat e tyre tregojse të udhëtuar me celularët e tyre. Njerëzit përshëndesin dhe u fliknin kukullave. E çfarë të thuhet kur ja ktheni shpinën pikturës së Rembrandtit për shkak të një celulari? Të kthehemi në fillim. A e dini se çfarë është smombi? Nuk e dinim as ne, derisa nuk filluam të hulumtojmë temën dhe nuk erdhëm deri te këto të dhëna brengosëse. Овде не е крајот, по уште една пауза следува саботажата. Бидете со нас. Да ја видиме редовно зајадливата саботажен авторот Сречко Поповски. Во градот во кој нема нотар во општината која ќе остане без лекар-интернист, има сериозен проблем со водоснабдувањето. Незиниот прв човек се курдисал пред камерите за да се пофали дека решил исклучително сложена задача. Не баре лично ја исчистил звездената прашина. Општина Радовиш кој има дочекано, подготвено овој снег, ово Радовиш, како Радовиш, 95% е нормализирано сите улици и улички. Таму пак каде што е потопло, каде нема вакви врнежи, а живеат исто македонци, никако и ништо да се нормализира. Во вечната борба за тоа кој треба да ужива во плодовите од вносниот црковен профит. Верниците и на богојавление беа наводно заинтересирани за религијата, ама нема алат за да ги скинат синџирите со кои таа е врзана за капијата на бизнисот. Ама има за синџир, не може... А немате клучот синџир? Синџир, кој го поставил? Еднаш во името на Бога, ако има некој клуч, да ја отвори, или земете клешти кои мислите ако сака да има служба. Кога не е даден извештај? Партија и нека се сретат там. Да, партијата, битното е нека дојде. Тела полато, прокатно. Сега ова е голем ден, ако не го фрлиме крстот денес, голем греф. Големи се гревовите и за оние кои Божам ја почитуваат религијата и ги посетуваат храмовите, ама само за да ги проколнат тие што имаат спротивен став од нив, користејќи нагрдени квази идентитетски формулации, со кои поверата си ја исмејуваат и собствената нација. Тој што гласаше за Северна Македонија, Северџанот. Снимај го. Снимај го да види каков е. Има. Еве го. Предавникот на македонската нација. Како е многу години, бре? Мрз, до вечер. Проблемот со идентитетот кој безпредметно се нагласува е непостоечки, освен ако околу гостите не е наместен домаќин кој во безброј случаи, посветен на централната тема, веројатно во отсуство на концентрација, ги прекрстува и им наметнува туѓи карактеристики. Најважното што на почетокот ќе му овозможам на министерот Георги Сугарески, мојата тема Еден Јакуповиќ, дипломиран економист, Еден Јакуповиќ, актер и продуцент. Мојата тема Вина за расејаност не може да се бара, но нереално е континуирано да се нема оправдување за бегството на лицата со исто име, на кој идентитетот е добро познат на полицијата. Во отсуство на прецизно лоцирана одговорност, на новото откритие дека за се е криво општественото уредување. Знаете, ако сакате да имате систем во државата, не треба да бидете глумец. Знаете
знае Никола дека шутка не му бега. А ако земете статистика колку има избегано, и тоа тешки криминалци, од издржување на казни и така натаму, ќе видите дека таа е голема бројка. Во едно демократско општество тоа се случува. Во авторитарни режими се постапува на сосема друг начин. И на крајот, веројатно затоа, тоа чувство кај многумина е неподелено. Се осеќам како комарец на нудистичка плажа, не знам од кај да почнам со апење. Не мора се да биде со касање. Доволно би било да престане да се глода и сериозно да се загризе. Ние се одјавуваме, останете на Алса да ги видите и вестите на македонски јазик од 23 часот. Може да не следите и на Facebook, Twitter и на веб страницата 360stepeni.mk. До петок во 22 пријатно.